обвинителка е исполни својата законска обврска со тоа што се јави на Комисијата за политички систем и односи меѓу заедниците и го презентираше извештај. И не само тоа. Обвинителката даде одговор на прашања, голем број на прашања, кои што беа поврзани и со извештај, и голем број на прашања, кои што беа и надвор од извештај, значи беа поврзани со целокупното работење и теми на интерес на ова јавно обвинителство. Она што вие го кажавте и прес конференцијата за која што зборувавме, со оглед дека јавно беа поставени чина, сега да не грешам да бидам прецизна, 18 прашања како не одговорени, доколку се направи нивна анализа, може јасно да се види дека ниедно од овие прашања не се однесува на, на извештајот за работата на ова јавно обвинителство во изминатите 6 месеци. Со оглед дека извештајот е веќе абсолвирано прашање, обвинителката јасно кажа дека веќе нема да присуствува на седницата и ние како јавно обвинителство таа нејзина изјава ја потврдивме и со соопштение. Така што не сме тука ние за да ни се поставуваат ултиматуми. Согласно нашиот закон, односно закон за специјално обвинителство, нашата улога е да извршиме, тоест да спроведуваме истраги за содржината на незаконското следење на комуникации, така што законската обврска обвинителката пред ја исполни пред комисијата, се разбира, очекуваме покана за пленарна седница сега и обвинителката ќе се јави на пленарна седница, исто како што денес и самата ви извести дека ќе се јави и на Советот за јавни обвинители. Се разбира законите за кои што апелираме да бидат донесени, во многу би ја олеснеле не само работата на ова јавно обвинителство, туку во многу би придонеле за расчистување на сите спорни состојби кои што стојат во државата. Пред се заради тоа што лицата кои што на вистина се плашат, би имале, би било дадена можност да ја кажат својата верзија на настаните и да придонесат за расветлување на состојбите. Се разбира дека ние нашата работа нема да застане тука, само за тоа што собранието нема да ги донесе измените на законите кои што ние очекуваме да бидат донесени и кои што се во интерес на сите граѓани на Република Македонија, туку ќе ги користиме сите процесни можности кои што законот за кривична постапка и останатите закони ни ги овозможуваат.